Почитувани, во текот на вчерашниот ден имавме неаргументиран напад од страна на Општинската организација на СДС Кавадарци кон градоначалникот Митко Јанчев, со што на најдрзок начин сакаат да го маргинализираат целиот негов труд во досегашното работење за кој граѓаните се сведоци. СДСМ лаже. СДСМ само ја манипулира јавноста со цел за да се отргне вниманието на јавноста од економската и политичка катастрофа која се случува на Македонија во овој период, благодарение на погубните политики на Заев и неговата влада со неговиот картел. Само неколку часа пред да излезат на прес кавадаречките социјалдемократи, кога сите очекувавме да се објави до каде ќе се оди со лицитацијата на името на државата од страна на Заев, на официјалната страна на Државниот завод за статистика излезе податок дека Македонија бележи државен раст на бруто домашниот производ од само 0,1%, најнизок во регионот и во Европа. Почитувани социјалдемократи, тоа ли сакавте да го сокриете? Со 0,1% на раст не се стигнува до плата од 500 евра во Македонија. Со 0,1% на раст докторите може само да сонуваат за 100.000 денари плата месечно. Наместо со бледи и неаргументирани прес-конференции да ја дефокусирате јавноста, ве повикуваме да ја убедите вашата врхушка од власта да ја укине акцизата за нафтата од 3,5 денари по литар, со која досега ги оштетивте граѓаните за над 40 милиони евра. Да ги обештетите кавадаречките земјоделци за ланските пролетни мразеви, и тоа 100% како што им ветувавте пред изборите, а не 10% кои сега ги најавувате, а и тие не им ги исплаќате. И на крај, почитувани социјалдемократи, јавноста очекува да кажете која е вашата позиција во Советот на општина Кавадарци, кој е највисок орган на одлучување во општината. Дали вашето мнозинство во Советот го користите само за задоволување на личните и партиски интереси? И кога ќе почнете да размислувате и да работите на клучните прашања кои ги засегаат граѓаните? Конечно, кажете дали сте власт или опозиција. Доколку сте власт, почнете посветено да работите за интересот на граѓаните. Доколку сте опозиција, повлечете ги вашите партиски директори и раководители кои се во надлежност на локална самоуправа Кавадарци.